Со молитва искажана во себе, упатена до Господа и Пресветата Мајка Богородица, со понизен наклон пред нејзината икона и примање на светата причест, денеска православните верници го чествуваа еден од најголемите христијански празници, Успение на Пресвета Мајка Богородица. Од утринава, мноштво верници се собраа во соборниот храм посветен на Успението на Пресвета Мајка Богородица во Ново Село, молејќи се за здравје, мир, спокој и среќа. Овој, значи, празник ни значи нешто најмногу, затоа што ова е Света Богородица, која што е мајка и ни значи најмногу од сѐ. Затоа сме дојдени тука, ние сме у бања, ама дојдовме да посветиме денеска барем минута на Света Богородица. Како го празнувате вие лично празник? Па, зависи кога, како, ако сме дома со пости, а инаку сега во бањата тоа како ни налага денот, така ќе правиме, таму сме под друга заштита. Паливте свеќичка за здравје? Да, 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 секако и за сите, за дома, за цела фамилија. Поубаво што може да биде. Сега поштуваме Богородица, убаво и од денешен празник. Се трудиме сѐ што можеме да биде добро. И да биде добро за сите, и за пријатели, за роднини, и целиот свет што е. Традиционално, повеќе од 150 години откако е изграден еден од велелепните храмови како обележје на Ново Село, така и на Штип и поширок, на овој свет ден, свештенството заедно со верниците уште еднаш ја докажуваат својата непоколеблива верба во Господа. Денесното чествување започна уште вчера. Вчера на вечерната богослужба, кога се пеа статиите на упокојувањето на опелото на Мајката Божја, беше неговото високопреосвештенство митрополитот Бергаланчки господин Иларион, а денес со него благослов отслуживме света литургија во чест на Успението на Мајката Божја, го осветивме слаткиот колач и осветивме света вода. Поради важноста на празникот и неговото значење во христијанството, денешниот ден, Успение на Пресвета Мајка Богородица, е прогласен за неработен ден за сите граѓани во Македонија.